Три дена без струја и пред трет инфаркт е штипјанецот Коце Здравев поради Евана. Во меѓувреме, на свеќа и поларни температури, Здравев со сопругата и двете деца во нешто над 15 метри квадратни користен простор живеат во студ и темнина. Седам во темница, лекарства треба да ги пијам на секој, и ноќеска станувам, треба да пара свеќа, па да ги пијам апчињата. А сега ако што цели и шекераш, и со висок крвен притисок, со два инфаркта. Што да ти кажам? И покрај нарушеното здравје, Коце на овој студ и заледени улици отишол во Евана. Оттаму го пренасочиле во централата во Скопје. Од Скопје, за решение на проблемот, Здравев го преупатиле во нивната штипска испостава. Одам таму, у Евана, ајде, вие си горе кај тај шефо, качи се горе кај него човеко. Кажа му целата ситуација, провери, вика, се ти е платено кај тебе. Вика, пита ме дали сум била некој писмо, некоја опомена. Вика, ја што имаш опомена, добија 2017-та, за 2015-та, дека не сум ми платил сметките, приложи ги сметките дека ми се платени. Одиме на суд, беше на судот, значи, одиме, судот донесе одлука да ги платам тие некој таа камата за закаснето плаќање на сметките. По детална анализа, Здравев се шокирал од сознанието дека треба да плати дополнителни 130.000 денари. Потежија ми негде, сега ме кажа, бил сум должен 130.000 пари за струја, а за шо е и за кои години, за кои месеци не кажуваат. Значи, одека таа сметка, кога ја ги сите сметки се од 2004 година навака, сите сметки се тука приложени, ја ги можете слободно да ги видите. Се е исплатено, се е, значи нема ништо дуг. Ако сум бил нешто должен, требало Евана, како при претходната опомена што ми испратија преку нотар, дека сум ја должен, нека кажа за кои месеци се. И кој може да те задолжува нешто, да ти пишуваат, одека се тие 130.000 денари, вчера таа од Скопје што ми ги кажува. Во врска со споменатиот случај, од Евена коментираат. Корисникот Коце Здравев е исклучен од дистрибутивниот систем на снабдување со електрична енергија од причини што нема подмирено долгови кон Евана Македонија по основ на тужбени постапки. Точен е фактот дека последната година редовно ги плаќа сметките за потрошена електрична енергија, но ги нема платено трошоците кои произлегле од тужбените постапки.